Согласно Законот за пензијско и инвалидско осигурување, осигуреникот со право на старосна пензија се стекнува со 64 години старост маж, 62 години жена и најмалку 15 години работен стаж. Доколку на осигуреникот ете му фалат 7 месеци, работодавецот нема право да го одјави од работа додека да направи 15 години, оти согласно Законот за работни односи, услов за старосна пензија е 64-62 маж и жена и 15 години пензиски стаж. Доколку е во работен однос? Доколку не, има право на докуп, ако има таков стаж, а не му е платен придонесо. Значи, бил негде во работен однос, а стажот не му е платен. Придонесите не му се платени за тој период.